Во напливот на електрификацијата комерцијалните возила останаа запоставени. Неправедно, мора да кажеме, бидејќи производителите се фокусираа на трендовите и на моделите кои носат повеќе пари. А токму доставните возила се идеални кандидати за добивање електричен погон. Сериозен дел од нив се користат за дистрибуција на стока. Нивната дневна километража повеќе или помалку е константна, а ноќта ја поминуваат паркирани во депоата на фирмите. Плюс на тоа, голем дел од европските градови го ограничуваат нивниот сообраќај во урбаните јадра заради емисиите на издувни гасови и бучавата. Затоа и зачудува тоа што електрични доставни возила има толку малку на пазарот. Дека ситуацијата ќе се смени, ветува ПСА групата, која веќе ги подготви електричните верзии на Peugeot Boxer и Citroen Jumper. Тие ќе бидат понудени во неколку изведби согласно потребите на купувачите. Пократките варијанти ќе имаат автономија од 230, а подолгите од 270 километри. Направени се во соработка со британскиот партнер BD Auto, кој ја обезбеди погонската група. За неа, за сега нема никакви детали, дури ни за моќноста на електромоторите. Од ПСА сепак потврдија дека веќе идната година ќе бидат лансирани и електричните верзии на Peugeot Expert и Citroen Jumpy, како и нивните изведби со знакот на Opel. Додадоа дека уште во план е електрификацијата и на Партнер, Берлинго и Комбо, кои ќе пристигнат една година подоцна. Сето ова е во согласност со стратегијата до 2023-та сите патнички и доставни модели на групацијата да имаат изведби со електричен погон.